И по нецел месец од потпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија, не стивнуваат бугарските навреди и националистички изјави за македонската историја и народ. Бугарскиот европратеник Ангел Џамбаски од редовите на ВМРО, Бугарско национално движење на Каракачанов, повторно со провокативни изјави и жесток национализам. За бугарските медиуми вели дека со потписот на договорот за добрососедство, Македонија и отвора можност на Бугарија да ја уценува за промена на официјалната историја и учебниците по историја. Доколку Македонија не прифати дека браќата Миладинови и Гоце Делчев биле Бугари, официјална Софија нема да даде согласност да продолжи со евроинтеграциите, вели Џамбаски. Претходно бугарскиот европратеник во провокативна изјава го нарече Илинденското востание се бугарско, а борбата на илинденците борба за голема Бугарија. Пред Џамбаски и првиот човек на партијата Красимир Каракачанов, кој е и министер за одбрана во владата на Бојко Борисов, во Скопје истакна дека Илинденското било најдобро бугарско востание, а договорот за добрососедство историски и обврзувачки за Македонија. Непочитувањето на потпишаниот договор според бугарските националисти ќе повлече меѓународни санкции за Македонија и блокада од Бугарија за влез во Европската Унија и НАТО.